Артан Груби главен во одлучувањето за инвестицијата вредна 1,3 милијарди евра државни пари. На толкав број економисти и министри во тој сектор, како и премиер економист, малку и чудно председател на управувачкиот комитет кој одлучувал за изградбата на коридорите 8 и 10 е првиот вице-премиер, чие образование дипломиран новинар е далеку од економијата или градежништвото. Председател на тој комитет е вице-премиерот Артан Груби. И во тоа сојство нормално дека тој ја координирал работата на сите оние кои што се вклучени во тој комитет, а таму се и министерот за транспорт и врски, и директорот на јавно предпријатие за државни патишта, и министерот за финансии, бидејќи треба да се обезбеди буџетско финансирање, и други министри од економски ресори, министерот за животна средина, например, или сега министерката за животна средина е вклучена во тој комитет. Во јавноста секојдневно се поставува прашањето кој е главен во македонската влада, дали Груби со подкрепа на Ахмети или пак премиерот Ковачевски. Очигледно моќта на првиот вице-премиер е многу поголема од таа што ја носи неговата функција, а тоа можеме да го видиме со тоа дека бил главен во комисијата која одлучувала за според Ковачевски најголемата инвестиција во историјата на државава. Изградбата на автопатските делници Коридор 8 и Коридор 10D е историски најголем проект во делот на инфраструктурата во независна, меѓутоа и во социјалистичка република Македонија. Доказ за моќта на Груби е тоа што за него и неговата партија беше измислена и нова функција, прв вице-премиер како и ново министерство, кое што доби нова зграда во централното подрачје. Таму функционерите на Дујго прослави роденденот на вечниот партиски лидер Али Ахмети, а стане еден вид собиралиште за развонот на интегративните министри. Министерството за политички систем, кој освен со организирање рамковни прослави, не може да се пофали со никој друг проект или програма, е рекордер по однос на вработувањата. Таму работат над 400 луѓе, кај Груби не се почитува ниту етничкиот балансер кога се вработувањата во прашање. 52,74% од вработените се албанци, 37,62 македонци, 4,21 турци, 2,23 роми, 1,24 бошњаци, додека пак другите етнички заедници не се застапени со ниту 1%.